Проектот Ментор, кој заедно го спроведуваат филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев Штип и преведувачкото биро ПСД од Словенија, влегува во втората фаза, во која представници на словенечкото предпријатие ќе држат обуки за студентите од УГД за применување на најсовремените алатки за преведување, а истовремено преку тестови ќе бидат избрани и најдобрите преведувачи кои ќе можат да добијат можност и да работат за ПСД од Словенија. Имаме и практично ќе покажеме на студенти во нивните училници како практично тие ќе ги вршат работите на Vinaline и така натаму. Така да ќе избереме еден дел од студенти кои што значи тие работи најдобро ги владеат и тие всушност ќе ни бидат асистенти во некоја рака и на нас. Значи целава работа денеска, завчера, вчера, нели сите овие среќавања се всушност се движат околу проектот Ментор. Сега самиот проект Ментор представува на некој начин обука на студенти која што ќе трае во оквирно 2 години. Тоа значи дека студентите кои што покажале интерес најпрвин од факултетот филолошки, нели, бидејќи тука се изучуваат странски јазици и така натаму, потоа и понатаму и другите студенти кои што се од други катедри, зошто? Затоа што во пракса се покажува дека некој економист може да биде многу добар преведувач, доколку го владее јазикот. Значи, ние сега избираме луѓе, односно студенти завршени и тие што не завршиле се уште, кои што се заинтересирани да станат преведувачи, ќе ги тестираме, некое ниво на знаење треба да покажат и тогаш ќе ги вклучиме во тој проект Ментор. Што значи проект Ментор? Проектот Ментор значи дека тие нешто ќе работат, а некој од позадина ќе ги менторира. Ќе им помага, ќе ги предупредува како да ги преведуваат работите, како правилно да се однесуваат кон самото преведување. За обука на студенти имаме некоја конкретна бројка од 100 студенти. Но меѓутоа во самиот проект Ментор може да влезат и многу повеќе студенти, ама се зависи од тоа како тие навистина ќе се покажат спрема нивниот интерес како ќе биде и како ќе биде нивното знаење и каква ќе биде нивната волја тоа да го направат во следниве 2 години. Во проектот ќе можат да бидат вклучени и студенти од другите факултети на УГД кои имаат познавање и афинитети да се занимаваат со преведување, но носител е филолошкиот факултет, чиј декан, доцент доктор Драгана Кузмановска, вели дека покрај спојувањето на теоретското со практичното, за студентите од насоката преведувачи, дел од нив ќе имаат можности да бидат ангажирани како преведувачи. Денес повторно кај нас се гостите од Словенија, од преведувачкото биро ПСД, заедно со представникот господин Драган Шибанц, кој што се заинтересира за нашиот универзитет и со кого што воспоставивме соработка на ниво на универзитет. И ние како филолошки факултет започнавме со една идеја да можеме преку ова преведувачко биро да ја споиме праксата и практичното и теоретското знаење на нашите студенти и да им овозможиме соодветна пракса на нашите преведувачи кои што до сега беа на некој начин занемарени за сметка на наставните насоки кои што својата пракса си ја вршат во соодветните училишта. Значи, ние сега акцент ставаме на преведувачката насока, бидејќи имаме ние на секоја катедра преведувачи и толкувачи, англистика, германистика, туркологија, македонистика овде можат да се вклучат, бидејќи и тие изучуваат странски јазици како изборни предмети. Значи, Ментор опфаќа една голема група на студенти кои што се заинтересирани за да работат како преведувачи. Овој проект нуди понатаму и нивно вработување, што треба секако да се напомене или да се истакне, да се стави акцент на тоа. Оние студенти кои што или оние кандидати кои што ќе се пријават на овој проект и кои што ќе постигнат видни резултати, ќе бидат ангажирани од ова еминентна фирма и ќе добиваат надоместок за тоа. Ќе имаме и преку вашите медиуми и секако преку нашите универзитетско радио и универзитетската телевизија, ќе имаме еден оглас, јавен оглас,
Пред се во овој проект ќе се вклучат нашите студенти од филолошкиот факултет, но ги проширивме границите така да можат да се вклучат и студентите од целиот универзитет и секако наши завршени дипломци, постдипломци и така натаму. Значи, ќе биде овој проект од пошироки рамки, се со цел мобилизирање на нашите преведувачи, завршени и незавршени студенти, и нивна можност за спојување на она што го стекнале знаење во текот на студирањето и со праксата која што секако е неопходен дел за да се направи една целина кога станува збор за профилирање на некоја професија. Во наредните денови ќе се одржат обуките и предавањата со студентите од повеќе насоки на филолошкиот факултет, пошто ќе биде објавен јавниот оглас на кој ќе можат да се пријават заинтересираните кандидати.